Немам јас никаков проблем со бугарските историчари. Никогаш не сум ги есапел како за мене меродавни. Јас не го негирам нивниот квалитет. Туку јас ги сметам за субјективни и нивното мислење во старт го дисквалификувам. Јас имам проблем со светската историографија. Таа ми ги рушеше моите светогледи. Јас не можам да се помирам со тоа. Не е тоа лесно нешто. Се што си знаел ти за својата историја не се согласува со светската историографија. Тука е проблемот. И сега некој, абе, луѓето се интелектуалци. Па што им е гајле, вика, на Бугарија, па ние ќе си напишеме историја каква сакаме. А човекот е интелектуалец, твој колега предава техничка наука, а предава природна наука. И јас му велам, ајде да си напишеме и сопствена хемија. И ме погледна вака. Да си напишеме и сопствена хемија, и сопствена физика, и сопствена математика. Не оди така. Секој историски поглед, историчарите не се луѓе кои ја прават историјата. Тие се луѓе кои го опишуваат минатото. Тоа подлежи на различни погледи, на различни толкувања. Ама не можеш ти фактот да го искривуваш, да го виткаш, да го обликуваш према потребите на твојот став. Ти го формираш твојот став према историските факти, а не обратното.